Јавното претпријатие Исар не води грижа за здравјето на граѓаните, а бројот на денови во кои градот е оставен без вода се како никогаш досега, обвинија на прес од ВМРО-ДПМНЕ. Од направената анализа се утврдува дека во месец септември граѓаните останале без вода седум пати, во летниот месец јуни дури осум пати, а во празничниот јануари повторно седум пати. Ако ги собереме наведените бројки со останатите денови кога граѓаните биле без вода, добиваме дека Штип оваа година досега бил неверојатни 44 пати со рестрикции на основниот ресурс. Кога на ова несовесно однесување ќе се додаде и пандемијата, која единствен начин на заштита го сугерира миењето на раце, ни станува јасно колку јавното претпријатие Исар е посветен на општото здравје. Вложуваме во водоводната мрежа како никогаш досега. Обезбедивме два нови бунари, 4,5 милиони евра за адаптација на филтер станицата, возвратија од јавното претпријатие Исар. Уназад 10 години не е вложено ништо во водоснабдувањето и затоа некој пат настануваат некои дефекти, како што се дефектите на високонапонскиот кабел, трафостаница, еве сега се случи пригорување на турбината за озонско филтрирање. Тоа е настанато како резултат на прекин на струја од Евана, но во секој случај ние имавме резерва турбина, каде за еден ден екипите на ЈП Исар вложија труд и го оспособија системот за водоснабдување и еве денеска веќе се стабилизира водоснабдувањето.